искрено, освен опозицијата и делот од неутралната јавност, очекуваше барем во текот на постапката да преквалификувате делот. Барем за дел од лицата, бидејќи не сите имаат иста улога во тој настан од 27 април. Предпоставам дека не сите не ни знаеле дека се планира дека ќе има тепање на пратеници или дека ќе влегуваат луѓе со качулки на главата. Таму има разни структури. Затоа се и ама сите различни... Да не, не. Ама, видете, во зависност на секого во улогата, на било кој е кривишно дело, и улогата, односно одговорноста, и разликата во казните. Да, но, например, Игор Јук, Јане Ченто, кој беа таму другите од Велес, Горан Чангеловски. Горан Чангеловски, осудени на 12, 13, 15 години. Добро, ама затоа Митко Чавков на 18. Така. А дали е фер да бидат тие во затвор, а тие што ги отворија вратите да не бидат во затвор? Ете сега, вие мене овдека ме повикавте како обвинител. Не ме повикавте како граѓанин. Јас како обвинител морам да го следам законот. Тоа што јас лично мислам, тоа е сосема друга работа. Не, зашто целта на, нели, е да биде правдата задоволена. И сега, знаете, ако тие што ги отвориле вратите, тие ако не ги отвориле вратите, прашање дали воопшто ќе се случеше таков настан. Дури да седеле полицајците со скрстени раце, тие врати тешко се пробиваат. И сега на крајот излезе тој што им ги дал клучевите да лежи во затвор, тој е Лими, за тоа одговара тој, ако не се лажам. А... Да. И видете, он бил одговорен, не само што ги дал клучевите. Тој бил дента по распоред одговорен за таа врата. И сега, друг од обезбедувањето на собрание, кога почнуваат Муковски и Василевски да ги тргаат шипките, друг трча да ги врати шипките, на место, али ми стои на скалите и гледа. А он е одговорен за таа врата. Односно за тие врати. Не. По распоред. Не сакам да спорам на неговата одговорност и на сите што се други осудени, но сакам да речам, за да се задоволите тоа чувство на правда во врска со овој случај, има премногу пропусти, особено со амнестијата. Те, амнестијата е политичка одлука. Така, на некој беше погоден од таа амнестија, тоа бев јас. И тимот кој го работевме тоа. Чи, толку труд сме трудиле, толку труд сме вложиле, че останување до 11-12 на вечер, саботи, недели на работа. Чи, толку труд вложивме во тој предмет. Тоа е политичка одлука. Јас кој обвинител морам да го почитувам законот. И тука немам избор. Се од денешна перспектива, тоа беше представено како начин за помирување после 27 април. Но од денешна перспектива, со оглед дека кои пратеници беа ослободени, јасно дека и политика стоела позади тоа. Особено интересен е случајот на Крсто Муковски, кој беше ослободен од домашен притвор баш кога требаше да се гласа за уставните измени. Тогаш вие дадовте мислење за тоа? Дадов негативно мислење. И судот не го почитуваше? Си донесе одлука? Видете, судот не е врзан за нашето мислење. Не е врзан за нашето мислење. Затоа е само мислење. Последниот збор секогаш го има судот. Воопшто не се врзани за мислењето што го дава обвинителството. Да, и тоа беше два месеци пред да се случи законот за амнестија. Се уште не беше на повидок законот. Од ВМРО ДПМН овие луѓе упорно ги нарекуваат уставобранители. И често се повикуваат на тоа дека седницата била завршена кога Трајко Велјановски ја прекинал и кажал дека ќе проложи некој друг ден, а после тоа избран Талат Џафери за председател, дека е направен пуч и за тоа ги викаат уставобранители. Ви прашувам дали може во некоја констелација, не знам, во некој идно време, ако некогаш ВМРО ДПМН биде на власт, да се сосема друг поглед да има за овие настани од 27 април и да бидат преиспитани оваа верзија што имате вие како обвинителство. Видете, пак ќе повторам, тие се политичари, можат да кажат што сакаат. Ако они мислеле дека е прекршен уставот, ќе требале да поднесат иницијатива за тоа пред Уставниот суд. Ако колку мене ми е познато, немаат поднесено таква иницијатива.
Од една страна, не поднесуваат иницијатива до Уставниот суд, а од друга страна, овие ги нарекуваат уставобранители. Па ако е прекршен уставот, се знае кој одлучува за тоа. Не, не, за наследството и за упадот нема никакво оправдание, дури да прекршен уставот, се разбира. Не, не, и, еве и самиот избор, зборувам за самиот избор на 27 април на господинот Џафери. Ако мислеле опозицијата сегашна и тогаш, дека е прекршен уставот, требале да поведат иницијатива пред Уставниот суд. Уставниот суд е повикан да цени дали или не има прекршување на уставот. Во овој контекст интересно е што деновите новинарите кои беа внатре во собранието на тој критичен ден добиваат, им ги отфрлаат тужбите што ги поднесува за нели претрпен страв, стрес тоа од тој настан. Како гледате ова, не е ваша надлежност директно, но малку е навистина чудно ако се случи од таков. Не, не, апсолутно не се, не ми е чудно затоа што и мене ми отфрли од тужбата. Така да. Тужбата од ВМРО ДПМН е поради тоа што ве стана во спотовите. Да, против ВМРО, така да. Таа ви отфрлија како неоснована. Што покажува во каква состојба е нашето судство. Значи, или имаме обвинител кој не знае тужба да напише, предпоставам дека тоа не е можно. Не, па јас не ја пишував, бидејќи сепак јас сум кривичар. Откако сум почнала да волонтирам, јас сум кривичар. Граѓанското право многу малку го познавам. Затоа имав адвокат. Мислам, ја прочитав тужбата, се веќе во ред. И како го објаснувате? Образложението на пресудата е дека има пресуди на Европскиот суд за човекови права, во која е наведено дека политичарите, со самото тоа што се политичари, тие може да бидат подложни на било што. Поголема прагот на толеранција, да. Да, ама тука, не знам, судијата како мене ме поврза со политика. Че, апсолутно, јас и без разлика што е отфрлена, мислам што ми е отфрлена тужбата, јас апсолутно сум убедена дека не сме, не дали сум јас. Јас ова не го покренав лично за себе. Него треба да се стави крај во политички цели да се користи било обвинител, било судија. Без разлика за кого се работи. Мене единствено тоа ми беше мотивот. Дека тоа е недозволиво. И се уште сум на истото мислење. Дека е тоа, ние не се бавиме со политика. Така вие представувате институција, тоа е на некаков начин дискредитација на самата институција. Со овој втор случај за 27-ми втор процес се уште во тек. Таму имате неколку мина обвинети за организацијата на целиот упат. Прво осомничен е Никола Груевски, тоа е Будимпешта, не е достапен за сеја за правдата. Таму од останатите се Трајко Велјановски, Спиро Ристовски, Милијана Киевски, тој Владимир Танасовски, ако не се лажам, да. Понешниот директор на УБК. Ова верзија слушнавме уште во првиот процес. И Никола Бошковски, ама и за него е запрена, бидејќи е недостапен. И тој е недостапен, да, во Грција. Сакам да речам, ова верзија слушнавме од Нинџа, од сведочењето на Нинџа во првиот процес. Но прашање дали има, дали имате други докази кои со кои ќе се подкрепи верзијата дека баш ВМРО ДПМН е од таму, од штабот на ВМРО ДПМН е бил осмислен, организиран и координиран целиот овој настан? Јас сметам дека имам, бидејќи тие докази веќе се изведени, добар дел, мислам, не добар дел, изведени се сите, дека тука се и вештачиња на телефони, и пораки. Че не е само исказот на Александар Василевски. Тука има и материјални докази. Видете, не можете обвинение да поднесете само врз исказ на еден сведок. Зборам воопшто за било кое обвинение. Чи покрај исказ на сведок или сведоци, мора да има и други докази, или да има повеќе сведоци, или да има материјални докази.
Интересно беше на едно од последните рочишта кога премиерот Заев сведочеше, кога рече дека не верува дека тие што се таму на обвинителна клупа се организаторите. Не, он рече дека он мисли дека не се организатори, дека биле изманипулирани. Да, дека биле изманипулирани. Јас бев во судница, точно знам што кажа премиерот. Дали тоа може да влијае некако на... Па јас се надевам дека нема да влијае. Мислам би било апсолутно недозволиво тоа да влие мислење на некој што е повикан во својство на сведок да влие врз исходот на постапката. Па ќе го каже тоа премиер, секогаш поинако се доживува и во јавноста, веројатно ќе влие и на мислењето на судиите. Искрено се надевам дека нема, ама на крај ќе видиме. Да. Значи, останувате, да речем, на таа верзија, на дека овие се тие луѓе што го организирале целиот настан за упадот во собранието. Докаде е постапката, кога очекувате да има некаква... Па, веќе сме, че завршивме со вербалните и со материалните докази на Трајко Велјановски, сега завршивме и со материјалните докази на Спиро Ристовски. Сеја почнуват вербалните, односно нивните сведоци. И тие се гонат за истото дело. Терористичко загрозување, оставниот поредок и безбедност. Добро. За тужбата, кажавте, вие сте човек кој 30 години сте веќе во обвинителството, од тоа што може да опрочитам во вашата биографија, 90-те години уште сте почнале. Значи, почнав да волонтирам на 9 мај 88. Во тогаш општинско јавно обвинителство, да. После неколку години станувате заменик обвинител. Вака 90-та во 1 септември, ова 89 од 1 септември сум примена како приправник. Од 1 јули 90-та станувам стручен соработник. А на 27 март 97 првпат сум избрана за заменик општински обвинител. Добро, јавноста за вас слушна кога влеговте во тој прв тим на одделот тогаш, ако не се лажам, беше за организиран одделение, криминал. Одделение, тоа е 2004 година, кога обвинител беше Александар Прчевски, покојниот сега. Да. Има ли некој од тие од тој прв ваш тим активен се уште обвинител или вие сте само во... А каде мислите? Во вашето обвинителство? Не, само јас. Интересно е што тоа обвинителство беше создадено, меѓу другото, да гони организиран криминал и висока корупција меѓу политичарите, но за време на владењето на Груевски бевме сведоци на обшта неказнивост. И покрај тоа што имаше многу афери, многу сомнежи за злоупотреби, обвинителството некако се занимаваше со патарините, не знам, или со некои случаи кои беа оквалификувано како пресметка со политички противници, например, шпион во случајот. На што се должеше ова тогаш? Беше обвинителството под притисок или едноставно... На крајот бевме доведени да мора да правиме СЈО преку тоа, преку тие пржински преговори, токму поради тоа што вашето обвинителство и генерално обвинителството во Македонија беше нема на тоа што се случуваше во Македонија. На гледачите да им биде појасно, обвинителството е институција со хиерархија и субординација. И целото работење на обвинителството зависи најпрво од јавниот обвинител на Република Македонија, а потоа и на останатите шефови на обвинителство. Дали се виши, дали се основни, дали обвинителство за гонење организиран криминал и корупција. Така да... Сакате да кажете дека во тие години и да те сакале, вие или било кој обвинителите? Не може, затоа што, еве, сега ќе ви кажа, целата, например, све што доаѓа, јас секоја сабајле прегледувам и го парафирам. Ме разбирате? Така да, све оди преку шефот на обвинителство, на конкретното обвинителство, без разлика за кој обвинителство се работи. Немавме нити подршка од полиција во тоа време. Сепак, обвинителството е орган на прогон. Не е орган на откривање на кривични дела. Да, но са со новиот закон, вие ръководите истрагата. Ама е, ръководим истрагата од кој е откриено кривичното дело.
Да, СДСМ тогаш поднесуваше кривични пријави со бомбите, како излегуваше? Точно, точно, ама не се постапуваше, за жал. Јас му кажав на тогаш, тогашниот мој шеф, кога се формираше СЈО, му реков, викам, неколку предмети само да се сработеа, од оние што ги поднесуваше СДСМ, викам, немаше да се доведеме у ситуација да се формира СЈО. Погледна рече, па да, веројатно си управо. Дали може да ни се случи некогаш во иднина повторно да има потреба да се формира специјално јавно обвинителство или ово обвинителство што вие го раководите има капацитет да се справи со сите случаи? Опозицијата често ве обвинува дека сте во координација, дека сте и во самите спотови, дека сте во координација со Заев, дека сте маша на власта, дека не постапувате за актуелни случаи, само ги гоните нив од ВМРО ДПМН. Па ја не знам за кои од актуелните случаи... Па е Рашковски последно, тој го затворивте, ако не се лажам, не дао. Да. Видете, ние не можеме да измислуваме кривични дел или да измислуваме докази на што се навикнати сегашната опозиција. Ако успееме да собереме докази, обвинуваме. Ако не успееме да собереме докази, затвараме предмет. По кога се случило предходно под председател на собрание од тогаш владејачка партија да биде обвинет? Да, се и Лидија Димова, ако ми се одите на случай. Се работи и друг предмет. За се што имаме сумнежи, работиме и постапуваме. И воопшто не ме интересира дали е некој од една партија или од друга партија. Ама некој мене се гледа. Мислам, резултатите се тие. Па видете, пак ќе се навратам на еден ТВ. Буквално, тие соработува, така да се изразам, со власта. Не, Заев ги нарече провладина телевизија дори во неизјавен интервју. Така да, не знам... Добро, значи, вие сте задоволни од сегашниот закон? Беше донесен нов закон како еден од реформските потези, нели, за да дојдеме до тоа толку посекувано, независно, неутрално, непартизирано, професионализирано судство и обвинителство. Новиот закон за обвинителство, дали е според вашите очекувања, дали таму се... задоволени тие основни критериуми кои може да ви возможат непречено функционирање во работата? Па да, во суштина има добри решенија. Например, како што е тоа дека ние ќе имаме посебна ставка во буџетот на јавното обвинителство на Република Македонија. Односно, со таа ставка ќе можеме да располагаме ние. Самостојно. Нема да имаме, да, нема за истражители, да имаме истражители, преведувачи, вештачења, се она што ќе ни е пари толку. Не. Многу помалку. Бара не ме држите за збора, мислам околу милион и пол евра. Но тие трошат 4-5 годишно. Да. Ако државата се сериозно сака да се бори со криминалот и корупцијата, претпоставувам дека не се проблеми 2 и 3 да ви доделат, доколку ви се потребно. Па видете, сега во оваа ситуација мислам дека е проблем, че цела држава е во криза со ковидов. Знаеме колку имавме пад на економијата. Не, ние се уште немаме ресурси. Ова го очекуваме со новиот буџет за 2021. Оти да не заборавиме, СЈО имаше, освен тоа што имаше обвинители, колку вие што имате сега десетина, сега ви очекувате да добиете уште 5, се уште во тек тоа огласот, имаше и 100 други вработени кои беа таму истражители, имаја возила, имаја, навистина имаја пристојни услови за работа за наши македонски услови. Дали ги имате вие барем и приближно, за да може да очекуваме такви резултати и од вашата работа, бидејќи се СЈО настрана тоа што Катица Јанева заврши како што заврши, покажа еден вид на ефикасност во работата, отворија многу случаи, па и за транспарентност може да се каже. А колку затворија? Па не знам колку има, 20 случаи има пресуди. Активни. Не, колку затворија?
Добро се тоа, зависи од судството, претставувам дека не е само од јавното мислење. Што е со тие предмети што ги презедовте? Со овој закон ги презедовте колку 20-тина истраги се тоа? Мислам дека се 17 предмети во истрага, ама не ме држи точно за збор, и околу 47 во предистрага. Во предистрага, да. Бомбите нема да може да ги користите како докази. Дали тоа може да значи дека некои од овие предмети ќе мора да бидат затворени? Бидејќи за разлика од САЈО, кој можеш да ги користи тие како докази, сега вие предметите што ги добивте после тој јуни 2018, нели не може да ги користите? За секој предмет мора да собирате докази. Ниту тогаш не може само врз база на незаконско прислушкуваните разговори да се донесат пресуди ако нема други докази. Така да, ако врз база на тие разговори се соберат доволно други докази, мислам дека тие и не биле ни потребни. Имаше за Силвана Бонева и за Антонио Милошовски, мислам дека случаите ги завршивте тие истраги. Што е со останатите? Например, попис, сега се најава дека следната година ќе се организира нов, таму беше Јали Ахмети, мислам дека еден од осумничените заедно со Никола Груевски. Што е со тој случај? Дали воопшто вие имате представа што се случува со тие предмети или тие си останаа ке обвинителите што ги работа и претходно? За попис е донесена наредба за запирање на истражна постапка. Зошто? Да. Веројатно застарело. 2011. Мислам дека не е за стареност. За, ми се чини, јас ја читав наредбата, ми се чини дека не се обезбедени доволно докази. А што е со случајот со надоместоците во СЈО? И тој предизвика доста внимание. Во предистрага се уште. Добро. На крајот сме од интервјуто, обвинителке. Денеска беше интересно рочиштето за Монструм. Тоа е еден од предметите кои се отворени од времето кога Груевски се уште беше на власт, 2012-та, тоа се случи тој грозоморен настан. Беше вратен по барање на обвинителството, Врховен суд ја поништи, тој процес го врати повторно на судење и сега повторно ги гледаме истите актери, истите осумничени, обвинети, истите докази, не видовме некој драматично различен доказ. Што се случува со овој предмет? Па јас и првиот пат не бев. Само што првиот пат кога се водеше случајот, не бев во тој предмет. Така да и многу малку го знам предметот. Зошто е укинат од страна на Врховен суд, подадено мислење од јавен обвинител, од републичкото јавно обвинителство. Не знам, веројатно беа мотивите тогаш имаше дека протести. Тогашната опозиција, сегашна позиција, тврдеше дека има снимени разговори од кои ќе се добие некоја поинаква слика, што изгледа не е така. Од ова што го гледаме во повторениот судски процес, не видовме дека има така нешто ново. Тоа е. Сам не можам нешто повеќе да кажам, затоа што стварно не сум запознаена многу со предметот. Добро, обвинителки, ми беше задоволство за ова интервју. Имате ли некакви планови? На половина сте реков од мандатот. Се очекува Јовески наскоро да замине во пензија. Дали може не, зашто планирате? Да замине? Да замине во пензија. Зошто? Јовески, мислам дека му завршува мандатот следната година. Не, не го му завршува 2023-та. На Јовески? Да, он не е јавниот обвинител на Република Северна Македонија се избиран со мандат од 6 години. Добро, тоа што прочитал некои погрешни информации. Добро, дали имате некакви амбиции, планови за заеднината? Па не, не. Каква е сега ситуацијата да преживееме до вакцината? Добро. Добро, ви посакувам успешна работа и да ги имате сите услови кои што треба да ги имате и да оправдате довербата и очекувањата на јавноста. Особено ни треба и за обвинителството и за судството. Се надевам и јас дека ќе ги оправдам очекувањата на јавноста.
Ви благодарам още еднаш. Благодарам Сола за поканата. За ова интервю. Вам, почитувани гледачи, ви благодарам, що ова вечер бевте на нашата фреквенция. Се разбира, останете на канал 5. До видовение.